Шо ја ламенда? Зашо извади го одма? Не го вадам. Те молам, извади го. Не го вадам. Дали знаеш дека не смееш свашто да лепиш на дзидот според преспански договор? То со преспански договор посекако нема да важи после април и ќе клавам што сакам. А ова овде ќе е воин на конј, ама е сликан од личната карта. Те молам, стани брзо, извади го ва. Што ти личам ја на брза помош? Ја брзо и када ти е. Многу смешно. Јас вака да ти кажам, вие што сте прогресивните, изонегвавте и химната, и името осменивте, и тоа е неубо. Да знаеш, оти кај да и гробот ќе му најме? Гробот? Јас знам кај гробот, бе. Чекай, бе, Рубин, аман. Шо рече? Гробот за овој збор ваш? Оти, јас имам многу истражвано... Извини, ти Алшар знаеш кај е? Не знај таа кај Алшар. Дали, мори, ти, драга колешке, знаеш што е тоа лорандит? Лоратадин знам што и го пијам против антички колеги, затоа што имам алергија на вас. Алергија? Слушай, ќе си земеш магарешки трн. Чај од магарешки трн ќе си направи, ама мора да е 15 сантима минимум тоа трн од магарешки. Дали ти збораш со уредникот за Постаров? Зборував. И што ти речам? Да зборам со Маја. И Маја што ти рече? Маја ништо не вели на прсе на сограите и туку... За Маја збориш? Пит, само вели, не можи, не можи. Епа? Чекай, бе, Рубин. Епа? Епа, јас реков, во ред компромис. Ќе извам оваа слика, ќе клам Богородица по антички. А таа е? Олимпијат.